Почитувани колеги, другари и другарки, почитувани медиуми, сакам најпрвин да ви се заблагодарам за поддршката, и тоа не оваа од денес, туку за поддршката која што ни ја дававте сите овие тешки 4 години. Денеска претпоставувам дека беше полесно да се одлучува. Денеска беше полесно да се даде поддршка, но во овие изминати 4 години имавме навистина ситуации во кои 10 пати моравме да мериме пред еднаш да сечеме. И мислам дека клучниот збор кој покажавме дека функционира секаде, и во оваа сала, и во оваа држава, и меѓу граѓаните, меѓутоа и помеѓу нашите меѓународни партнери, е зборот доверба. Пред 4 години ја добивме вашата доверба, за да создадеме доверба на сите кон СДСМ, кон опозицијата, кон ова прогресивно движење кое сака да го врати животот во Македонија. 4 години целта ни беше да создадеме доверба кај сите оние со кои соработувавме за доброто на оваа држава. Не беше лесно, меѓутоа чекор по чекор, стапка по стапка, создававме впечаток на партија која знае што сака, создававме впечаток на луѓе кои знаат каде да ја движат државата и партијата и, најважно од се, создававме впечаток на луѓе, организација, партија кои се добронамерни и се борат не за позициите, туку за шансите кои ќе ги донесат на својата земја. Затоа во изминативе 4 години успеавме да го зголемиме партнерството наше. Создадовме партнерство со многу граѓански невладини организации, создадовме партнерство со многу политички партии, но создадовме партнерство и со различни луѓе и институции кои влијаат на одлуките на меѓународна сцена. Денеска повторно ја баравме и ја добивме вашата доверба, за да сега го создадеме истиот впечаток, меѓутоа не за себе, дури не и само за нашата партија. Сега сакаме тој впечаток да го создадеме за нашата татковина. Нашата цел е позната, јасна, тешка и возможна. А тоа е да ги заборавиме изгубените 11 години и Македонија да ја вратиме и на траката за членство во Европската Унија и на траката за членство во НАТО. Не заради тоа што тоа ќе значи пофалба на нашите политички заложби, туку затоа што сме сигурни дека животот во Македонија за сите ќе биде подобар ако Македонија стане членка и на НАТО и на Европската Унија. Сакам, благодарејќи на вашата доверба денес, да ви ветам дека заедно ќе работиме многу, да ви ветам дека заедно ќе работиме во полза на Македонија и да ви ветам дека по 4 години повторно ќе бидеме горди на тоа што заедно го направивме. Да живее Македонија!